щом си среќен и щом... Песна за опуштање и осознавање на способностите на идните првооделенци. Вака весело денеска беше во основното училиште Димитар Миладинов во Скопската општина Центар, каде идните првачиња со родителите дојдоа на запознавање со училиштето, наставничките, но и со мерките за заштита од COVID-19. Се читаа списоците на класовите со првооделенци, децата ги видоа учениците, го учеа распоредот за движење со растојање, привлегување и излегување, им се мереше температура и беа дезинфицирани. Но родителите се поделени околу примената на мерките од најмладите. Некои веруваат дека ќе се навикнат, а други се загрижени и очекуваат децата да бидат повеќе згрижени. Па гледате каков циркус ова, нема да се снајдат. До нова година вака ќе пробуваат со мерки и после ќе се вратиме по старо, да не се лажеме. А се надевам дека ќе се научат да држат дистанци, иначе тешко ќе биде, сепак се многу малечки. Мислам дека ќе биде окей, ќе се навикнат брзо. Сакаат ли да тргнат во прво оделение? Имаат ли страв заради новите околности? Не, немаше страв. Наставничките сакаат да знаат какви се желбите на идните ученици. Знаеш да пееш? Да. А ке свириме, знаеш да свириш? Ке научиме и да не знаеш, ке научиме. А и ние ги прашавме децата што сакаат. Сакам најмногу да учам све. Да си играм со другарчиња. У училиштето Димитар Миладинов од 1 октомври во школските клупи, поделени во три класа, ќе седнат вкупно 67 првооделенци.